Второто коло од Втората лига ќе се комплетира во недела со натпреварот меѓу Башкими и ланскиот прволигаш Македонија Ѓорче Петров, а овој меч ќе може да го проследите во живо на телевизија М-нет со почеток од 16 часот. Башкими со минимален триумф од 0-1 славеше над Борец во Велес, а за новата сезона второлигашот од Куманово има амбиции да ги напаѓа местата кои водат во Прва лига. Од друга страна, Македонија Ѓорче Петров, кој лани испадна од елитата, во новата сезона е главен кандидат за експресен камбек во Првата лига. Лавовите од Ѓорче со триумф од 2-0 над Охрид ја започнаа сезоната и тргнаа според посакуваното во нивната цел за експресно враќање. Овој меч ќе биде повеќе од неизвесен. Трите бодови се императив и за двете страни. Првата лига ја посакуваат и двете екипи, а борбата за трите бодови ќе биде повеќе од атрактивна, за да ја проследите преку директен пренос од Куманово на телевизија М-нет в недела од 16 часот. Главен судија на мечот ќе биде Јован Качевски од Струга, негови помошници ќе бидат Разме Бакрачевски и Марио Мојсовски од Струга, а четврт судија ќе биде Фатмир Бафт од Охрид. Делегат на мечот ќе биде Зоран Јовановиќ од Валандово, а контролор Ѓорги Карајанов од Гевгелија.